она што сметам дека треба да се сработи во 2023 година е исто така и да се изработи нова стратегија за женско претприемништво, која што ќе биде после од 24-та нагоре, бидејќи 2019, 2023 ни е стратегијата национална за женско претприемништво. Што значи дека ќе мораме и овој дел да си го ставиме во работава на нашата платформа, нормално кога ќе ги повикаме и Министерство за економија и сите други институции, засегнати страни. Ќе најдеме начин како тоа да го одработиме и како да ја структурираме националната стратегија за следниот период. И исто така, истото тоа пак да го пренесеме понатаму и по локалните самоуправи.